Привилегијата да се патува од Штип до Скопје по автопат ќе чини 160 денари во еден правец, со поставувањето на двете нови патарини. Сегашната цена од 40 денари ќе биде зголемена четири пати, па за да отидете до Скопје и се вратите назад до Штип, ќе ви се потребни 320 денари. Едната патарина во Преод која ќе се постави ќе чини 50 денари, во Кадрифаково 70 денари и сега постоечката патарина од 40 денари. Значи дека за пат од 47 километри ќе се наплаќаат 160 денари во еден правец. Колку граѓаните можат да си го дозволат ова задоволство е останатото неодговорено прашање. Инаку, по реакциите на социјалните мрежи, револтираност се забележува и од самите објави и статуси. Новиот автопат Штип-Скопје сѐ уште не е официјално пуштен во употреба и покрај фактот дека истиот веќе се користи. Се очекува двете нови патарини да почнат со изградба наредниот месец. Исто така предвидено е и модернизирање на петте постоечки наплатни рампи, но без зголемување на сегашната цена. Избрана е и фирмата за реконструкција на патарините, со повеќе од половина година задоцнување. Корона пандемијата се одрази и врз приходите на патарините, бидејќи со затворањето на границите и помалиот влез и излез од и во државата, придонесе да се почувствува негативното влијание врз истите.